така фестивалот после цела деценија во време на пандемија останува без финанси. И тоа ни беше соопштено на само 10 дена пред фестивалот. А затоа овие 4 плакати кои требаше да символизираат 4 локации на фестивалот: Куршумлиан, Музеј на Македонија, МКЦ и Кинотека, веќе не важат и фестивалот оваа година ќе мора да го остави Куршумлиан во тишина, и Музејот на Македонија исто така во тишина, и да се одвива само во Кинотека и во Младинскиот културен центар. Го ставаме Куршумлиан во тишина за некое си подобро време. Се надеваме последната година, каде што фестивалот ќе добие поддршката и третманот кој го заслужува. Би сакал да напоменам дека ние влеговме во ова бидејќи бевме охрабрени од агенцијата дека ќе се изнајде проблем во овие 7 месеци. Ќе се изнајде решение во овие 7 месеци, но сепак решението не успеа да се изнајде се уште. Ние чекаме се уште решение и се надеваме дека можеби агенцијата ќе се реши да го стави, да стави точката на дневен ред и да најде решение за проблемот, бидејќи фестивалот се организира во време на пандемија од група на луѓе кои се повеќе од 20, кои се професионалци во независниот културен сектор. Веќе долго време, иако поддржани од агенцијата, со самата поддршка нас ни е тешко целосно и на тоа ниво кое што сакаме да го организираме фестивалот. И полого време се размислува дали фестивалот може би од MakeDox треба да стане MakeDox и да се пресели во некоја друга држава.